Па еве, јас сакам овде јавно да им го честитам денешниот голем празник на граѓаните на општина Пехчево, 7 септември, ослободувањето на градот Пехчево. Еве, одбележуваме 74 години од ослободувањето, далечната 44-та година. Нашите предци борци се бореле за слободно Пехчево, наша должност и обврска е за воиднина да се обидеме да се фокусираме во што е можно отварање на поголем број работни места, за да можеме да ги задржиме пред се младите во нашава општина и се разбира да го исполниме ветувањето кое го имавме зададено пред изборието, односно да реализираме голем број на проекти кои што ќе бидат од корис и од особено значење за нашите сограѓани, а со тоа се разбира и за нашата општина, општина Пехчево. Денес ќе доделите награди за најистакнатите граѓани? Да, се разбира. Денес имаме и доделуваме голем број на благодарници пред се на заслужни фирми, заслужни граѓани, тука имаме и новитети, најдобар фармер, се разбира голем број од нашите сограѓани допринесуваат за да за развој пред се на нашата општина. Имаме голем број стопанственици кои се грижат за вработувањето во делот на вработувањето, се разбира и во нови инвестиции кои што ќе допринесат за и ќе бидат од огромно значење за развојот и за прогресивноста на нашата општина.